Почитувани граѓани на Македонија, се наоѓаме пред новите избори 2014 година. ВМРО Народна партија реши нови избори да оди сама, затоа што смета дека ќе представи оригинална програма за македонскиот народ и граѓани. Се решивме на овој вид кампања преку интернет од неколку причини. Прво, затоа што сме масовно бойкотирани од се она што се нарекува медиум кој е под контрола на власта, и ниту наша пресконференција, ниту наша изјава можете да видите на нивните медиуми. И покрај тоа што сме трета политичка партија избори поред на назад во Република Македонија. Вториот момент е затоа што не сакаме да правиме митинзи на кои ќе доаѓате вие, за да ве снимаат и сликаат и потоа да ви вршат непринципиелни притисоци повторно од страна на владачката страна. И конечно, затоа што сметаме дека услугите на модерното време, интернетот е достапен до сите и можеби најмногу вака на мир можете да чуете програма на една политичка партија. Во секој случај, ако представниците на владачката структура сакаат дуели, дебати, ние сме спремни да излеземе и за се она што ќе го кажеме во нашата политичка програма, подготвени сме дополнително да издебатираме, нормално ако имаат храброст и сила, меѓутоа, гледајќи го нивниот стил на работа, сметаме дека такви дебати нема да има. Што се главните цели на ВМРО Народна партија? Прво, главната цел е демократија за Република Македонија. Сметаме дека без решавањето на основните принципи на демократијата во нашата држава, тешко ќе мрднеме напред во било која сфера. Дали во мултиетничката стабилност, дали во економијата или во напатот кон Европа и НАТО. Сметаме дека за жал демократијата која денеска имаме во Република Македонија е сомнителна. Сметаме дека нашето демократско живење на принцип на граница на тоталитарниот систем и демократијата. Зошто го велиме тоа? Кратка анализа на она кај што најмногу се гледа демократија ќе ни го докаже тоа. Медиумите. Рековме дека веќе медиумите, сите вие го гледате тоа, дека се под комплетна контрола на власт. Во Македонија немаме на медиумите дебата за ништо. Имаме само новинари и спикери кои ќе го земат микрофонот и без никој да им се спротивставува, перманентно ви кажуваат како треба да мислите, што треба да мислите и колку убаво ви е всушност на вас во Македонија. Вториот момент, тоа е економскиот живот. Погледнете ја казната политика на оваа влада. Казните кои денеска постојат во економскиот простор во нашата држава се неспоредливи со било која влада претходно и неспоредливи со било која држава надвор од светот. Зошто се тие казни во економијата? За да ги држат луѓето под контрола, да не зборуваат, да не се будат, да не коментираат. Сметаме дека со таа казнена политика е набиен еден огромен страв кај бизнисите, а и кај обичните луѓе. Конечно, неодамна излезе Стејт департментот со извештај дека има политички затвореници во Република Македонија. И на крајот ќе го спомнеме она што сите го чувствувате. Тоа е општиот страв од било каква казна. Вклучувајќи ја тука и казаната политика и за кривичните дела. Знаете што? Ако во било која држава некој човек направи некој кривично дело за кое се лежи затвор, не значи дека од тој момент па до крајот на животот на тој човек треба да биде уништен. Напротив, филозофијата на секоја казана политика во сите држави е казната само да биде корекција и поправка за да може човекот да се врати назад во нормалниот живот. Затоа што сите ние сме луѓе и сите ние не знаеме каде можеме да сгрешиме во приватниот или во бизнис животот. Ако ја погледнете казаната политика во Република Македонија, вие ќе видите чудни казни во нашата држава. 12 години за некој кој пренел бегалци, односно за емигранти низ Република Македонија. Ќе видите 13 или 15 години за даначно затојување. Па, за даначното затојување е голем престап.
Ама дајте да ги погледнеме принципите и праксата во Европа. Веќе казните за даноци не се да го уништите и да го осакатите човекот за цел живот. Туку што повеќе пари да му извлече државата како финансиска казна за она што го направил како престап. Дори и да ги погледнеме доживотните казни во Република Македонија. Македонија е можеби единствената држава каде што за неубиство има изречено доживотни казни. Дајте малку да запреме. Овој севернокорејски тип на држење на страв на луѓето мора да прекине. Затоа ние велиме дека со драстично, можеби 70% намалување на целата казнена политика во Република Македонија, ние ќе успееме да го ослободиме духот на македонскиот граѓанин. Конечно, свртете се на секде околу вас. Што е постојаниот коментар? Ќути, не зборувај. Треба ли да зборуваме дека 20 години после демократија, ние се плашиме да го искажеме нашиот политички став за било кое прашање во нашата држава? Конечно, почитувани граѓани, јас бев еден од тие кои ја рушија комунистичка Југославија од две причини. Да создадеме независна Македонија, меѓутоа затоа што и сметавме дека нема демократија во таа Југославија. Јас искрено ви велам, како некој кој беше во првите борбени редови за таа борба за демократија во Југославија. Ако направам споредба на последните 5-6 години од комунистичка Македонија и овие последни 5-6 години на демократска Македонија, последните 5 години на комунистичка Македонија беа подемократски и послободни отколку онаа што денеска го имаме во нашата држава. Затоа, победата на ВМРО Народна партија, нови избори, а по победа подразбирам 10 пратеника, е гаранција за сите вас, гаранција дека конечно ќе ги воведеме принципите на демократијата во нашата држава. Ние сметаме дека македонскиот граѓанин мора да ја врати демократијата назад во сопствената држава, во сопствените раце. Затоа велиме, првата цел е демократија за македонскиот граѓанин. Втората цел – брз влез во Европа и во НАТО. Тоа ќе го чуете од сите политички партии, но ние велиме нешто похрабро и нешто порадикално, што никој не смее да го каже во македонскиот блок. Брз компромис со Грција и брз влез во НАТО и во Европската Унија. Затоа што без компромис немаме влез во овие две институции. Сметаме дека последниот предлог на господинот Нимиц врз база Република Горна Македонија не значи никаква суштинска промена на нашите основни принципи, не значи никаква нарушување на онаа што ние го нарекуваме идентитет. Напротив, значи добар компромис со кој ние можеме да излеземе од оваа ситуација во која се наоѓаме 24 години и да одиме напред. Почитувани граѓани, 24 години ја водиме политиката за тој проблем на ист начин. Сите влади, вклучувајќи ја и мојата влада. Меѓутоа, денеска како разумни луѓе, како одговорни политичари, не можеме ли да си го поставиме основното прашање? Ако издржиме уште 24 години, или не 24 затоа што се премногу, уште 5, уште 10 години, имаме ли некаква гаранција дека ќе го решиме проблемот со Република Македонија и за надворешна употреба? Јас мислам дека таква гаранција нема. Напротив, сите пораки кои ги добиваме и од НАТО земјите, и од Европската Унија, и од Обединените нации се многу јасни. Направете го компромисот, ако сакате да одите напред. Значи, ние во нашата политичка партија сметаме дека 24 години се навистина премногу време за да разумна политика свати дека вака не иде и наместо преку зидот да се обидеме да влеземе преку вратата, да одиме напред и едноставно на тој начин да го прескокнеме овој проблем. Во таа насока, прво сакам да укажам на неколку политички проблеми или ситуации кои ги имаме со оваа влада. Оваа влада 7 години
не успева да го реши очигледно проблемот на начин како што таа сака и ние сите можеби сакаме. 4 години претходно, затоа што нели тие се и континуитет на едно друго ВМРО ДПМН. Значи 11 години оваа структура на луѓе се занимава со овој проблем и очигледно не може да го реши проблемот. Дали не е крајно време ние оваа влада да ја смениме и за неспособност, затоа што ако некој 11 години се обидува да реши некој проблем, тогаш станува сомнителен по природа. Дали не треба да се запрашаме дека оваа влада намерно не сака да го реши проблемот, како приказната со адвокатот, кој нели со години не го решава проблемот затоа што има добар клиент за молзење. Дали македонскиот народ во случајот со оваа влада не представува навистина добар клиент за гласање, кој кобајаги оваа влада му ги штити интересите, меѓутоа никако не сака да го реши проблемот, затоа што со решавањето на проблемот ќе излезат многу други ситуации. Затоа треба да се запрашаме дали не е крајно време да гласаме против оваа влада поради неспособност. Меѓутоа, има и нешто друго. Има и една политичка одговорност која оваа влада треба да ја сноси. Со договорот со името БЈРМ кој го направи господинот Киро Глигоров, Македонија требаше да влезе со името БЈРМ и во НАТО и во Европската Унија. За жал, со доаѓањето на оваа влада, со почетокот на антиквизацијата, Грција ни стави вето. Денеска се тужиме во Хаг. Дали знаеме дека тоа што го добивме како пресуда во Хаг е само дека имаме право да се викаме БЈРМ колку што сакаме? Не е трајно решение за македонскиот проблем. Меѓутоа, тука е политичката одговорност. Оваа влада треба да му одговори на македонскиот граѓанин. Зошто не дозволи, зошто направи проблеми, зошто ја стави антиквизицијата на маса, зошто не продолжи со една коректна, барем во мал дел политика према Грција, ние денеска заедно со Хрватска во Букуреш ќе бевме примени и во НАТО и во Европската Унија. Немојте да се лажете. Тоа што не сме влезени во НАТО со името и во Европската Унија со НАТО и со БЈРМ е директна одговорност на оваа влада и затоа немојте да дозволите да ве манипулираат колку тие многу ја бранат и колку многу ја штитат Македонија. Конечно, има еден друг проблем. Не смееме да заборавиме дека за влез во НАТО никогаш порано услов не било и во Европската Унија не било направете го компромисот со Грција. Тоа го добивме откако овие денешни патриоти денеска се на власт во Република Македонија. Тие почитувани граѓани зборуваат дека го бранат идентитетот. Прво, неколку забелешки. Поплашењето на идентитетот. Сакам да ве потсетам дека пред да дојдат тие на власт, 15 години во Македонија тој проблем постоеше и 15 години некои други влади преговараа со Грција. И ќе ве потсетам дека никогаш порано пред оваа структура не се зборуваше за идентитетот. Значи, некој кој ги измисли идентитетските прашања и ги стави на маса, се токму овие луѓе кои денеска ви го бранат идентитетот, предпоставувам, од причини никогаш да не го решат проблемот. Ќе ви спомнам за еден од главните идентитетски проблеми – јазикот. Дали ние како граѓани на Република Македонија, дека прашањето на македонскиот јазик беше затворен и решен проблем? Уште со договорот на Киро Глигоров, во Обединените нации македонскиот јазик беше запишан како јазик на оваа држава. Во Европската Унија, во сите извештаи на Европската Унија, пред доаѓањето на оваа власт си постоеше македонски јазик. Значи, тој проблем беше затворен. Некој од овде, од големите патриоти, го измисли и повторно го стави на маса. Значи, повторно му текна дека некој треба да ни го признава идентитетот. Знаете, почитувани граѓани, ова е класична политичка манипулација, кога некој не сака да го реши проблемот и према него се однесува како адвокат, а кон граѓаните како клиенти кои треба постојано да гласаат за него, затоа што тие многу добро го бранат.
многу успешно го бранат, ама судијата не знам што. Затоа, почитувани граѓани, сакам да ви укажам на нешто за што денеска е главна тема. Проблемот на идентитетот. Никоја држава денеска на друга држава не признава идентитет, затоа што тоа не е меѓудржавен проблем. Идентитетот е класично малцинско прашање. Идентитетот може да се признае на курдите во Турција, идентитетот може да се признае на ромите во некоја држава кај што не им е признаат, или на не знам кое малцинство каде. Значи, прашањето на идентитетот е типично малцинско прашање. Кажете ми, најдете ми еден пример каде што некоја држава на друга држава признава јазик или идентитет како ќе се вика или не. Впрочем, тоа се јасните пораки кои ги добиваме и од меѓународните амбасадори или представници перманентно во последната година, дека никој не ја тера Македонија да разговара за идентитетот. Ние овде со политичката манипулација и со медијската манипулација си дискутираме за тој проблем. Одиме на втората теза на актуелната власт, дека името на државата е исто со идентитетот. Тоа е точно една од дефинициите на идентитетот, ама тоа е сталинистичката дефиниција на идентитетот. Знаете, Сталин има напишено само една книга во својот живот и тоа е токму тоа прашањето на нациите и националниот идентитет. Денеска меѓународниот идентитет воопшто не е тоа што ние, во кој начинот на кој ние сме заглавени. Ќе ви кажам многу примери. Прво, светски примери. Зошто на англичаните не им пречи да се викаат Велика Британија? Зошто во Финска народот се вика Суоми, а државата Финска? Зошто Арапи има во 17-18 држави, а исто толку има имиња на држави? Египет, Сирија, Ирак, и да не ги броиме сите. Зошто има 15 на држави кај што народот се шпанци во основа, по идентитет, а државите се викаат различно, па дори од време на време се тепаат едни со други. Дајте да го погледнеме примерот на Грузија, кој има 4 имиња, а народот се вика сосема на пети начин, дори не можам да го запамтам да ви го кажам, меѓутоа можете да го најдете на Википедија точно како се вика народот во Грузија. Тоа се примерите во светот, да не ги броиме. Ајде да ги погледнеме нашите соседи. Грција. Тие самите себе се сметаат за илини. И тие имаат такво име илини, меѓутоа официјалното име е Грција. Албанците. Во 3 држави со 3 различни имиња. Во самата Албанија официјално имаат име и Шкиприја и Албанија. Во Косово имаме држава Косово, народ албански, и конечно во Македонија имате држава Македонија, а народ албански. Ајде да ја погледнеме Србија. Се сеќавате дека во моментот кога Црна Гора ја напушти таа скратена федерација, неколку месеци Србија се викаше Југославија и имаше сериозна намера да остане Југославија, затоа што сметаа дека на тој начин ќе го зачуваат духот на Југославија и ќе имаат монопол на Југославија. Како тоа на нашите северни соседи, србите, не им пречеше тие да си се викаат срби како народ, а државата да им се вика Југославија? Имаат ли проблем србите со идентитетот? Некој им се матери нешто во главата, дали се срби или во југословени, или југословени? Едноставно, ние ги гледаме дека такви фрустрации кај други народи не постојат. Ајде да го погледнеме нашиот пример. Ќе почнеме од антиката. Во античка Македонија постоја Горна и Долна Македонија. Аминта III, дедото на Александар Македонски, беше тој што ја обедини Горна и Долна Македонија. Мораме да кажеме дека тие и двете денеска се во Грција, не станува збор за нашата Македонија овде. Кои беа по-македонци? Тие од Горна или тие од Долна Македонија? Историјата не памти таква дискусија. И едните и другите беа очигледно македонци и покрај тоа што имаа две држави. Ајде малку да се повлечеме наназад во историјата.
Имаше една револуционерна организација, ВМРО, историско, која од одредено време ја тресеше Турската империја, Османлиската империја. Знаете ли вие дека во програмата на ВМРО никаде не беше побарано признавање на македонскиот идентитет како таков, како мирет, затоа што, пазете, Османлиската држава признаваше идентитети. Во Османлиската држава беше доволно, како што направија властите во 1905 година, со подпис, со петиција на интелектуалци и на трговци, им дадоа 1905 година влашки мирет. Значи им го признаа идентитетот. Како тоа, нашите најголеми револуционери, ниту во нивната програма, ниту во востанието 1903 година не побараа идентитетот да им го признае Османлиската империја. Крсте Петков Мисирков во 1902 година им напише на револуционерите: побарајте од Турција македонски мирет и јас ви гарантирам утре ќе ви го дадат. Само за да престанете да се борите. Меѓутоа имаше нешто друго. Македонските револуционери беа очигледно посигурни во својот идентитет, отколку што ние денеска сме сигурни во својот идентитет, и тие знаеа дека ако остварат политичка автономија во рамките на Турската империја, сами ќе си го решаваат проблемот на идентитетот. Тоа е многу добар пример. Конечно, додиме на посовремено време. Сите ние живеевме во Југославија, барем тие што сме повозрастните, и во таа Југославија националните имиња беа за внатрешна употреба. Хрвати, словенци, македонци и срби, ние бевме само за внатрешна употреба. Пасошот беше југословенски. Се што начинот на кој се представувавме према надвор беше Југославија, Југословени. Како во тоа време не ни текнуваше за македонскиот идентитет во поглед на надворешната употреба? Или, почитувани граѓани, ќе ви поставам едно многу провокативно прашање. Одговорете си самите пред себе, сите вие кои денеска велите името не го даваме. Утре да се рече повторно ја правиме Југославија, во кој нормално на југословенскиот пасош нема да пишува Македонија, ниту Хрватска, ниту Србија, туку повторно ќе бидеме југословени. Признајте си пред самите себе дека 80% од вие кои денеска на масите тропате дека името не го даваме, ќе прифатите повторно да бидете југословени и нема тогаш да ве интересира со кое име Македонија ќе настапува надвор во светот. Затоа, дајте да прекинеме со ова политичко лицемерие кој денеска го имаме во Република Македонија, дајте да направиме еден чекор за нашата држава, затоа што, верувајте, ова е реалниот патриотизам за кој јас денеска ви зборувам. Конечно, почитувани граѓани, сакам да зборуваме за суштината на идентитетот, не за формата на идентитетот. До пред 20 години 80% од нас беа југословени, може би малку поголем е процентот. Викаа прво сме југословени, па после македонци. До пред 5-6 години сите ние знаевме дека сме словени, а денеска еден најголем процент од нас велат дека сме антички македонци. Значи, тоа е промената на идентитетот. Нема поголема промена од тоа што ние, бранејќи го идентитетот во последните 5 години, си го направивме на самите себе. Ние ударивме во темелите на идентитетот, суштинскиот идентитет на нашиот народ. Но за антиквизацијата ќе се навратам малку подоцна. Втората промена на идентитетот, повторно суштинска. Ајде да погледнеме денеска ние со оваа власт на ВМРО ДПМН, за која јас велам дека да беше 90-та година слободно можеа да се крстат СК Движење за Југославија. Ајде да се свртиме околу себе да видиме колку Југославија повторно е вратена во нашите куќи, во нашите домови и сегде таму кај што се гледа идентитетот на еден народ. Ќе ве потсетам, почитувани граѓани, дека историјата на нашиот народ памти векови во рамките на Османлиската империја, кога според историјата од идентитетот знаеле само дека се каури. Ама знаете што ги одржало во идентитетот?
фолклорот, песните што ги пееле, приказните што ги раскажувале. Ајде сега ние да го погледнеме фолклорот кој денеска е како идентитетски знак на нашите свадби, на нашите веселби или онаа што постојано и перманентно го гледаме. Тешко некој ќе го дефинира идентитетот на Македонија. Ако денес направиме една реконструкција на идентитетот, според она што го знаеме од историјата, на идентитетот на Гоце Делчев и идентитетот на денешниот просечен македонец, јас ви гарантирам дека 20%, едва и 20% од идентитетот на Гоце Делчев ќе поклопиме со денешниот просечен македонец. Ако некој странец дојде и сака да го почувствува идентитетот на македонскиот народ и на македонската држава, јас ви гарантирам дека тешко ќе направи разлика меѓу идентитетите на Бајна Лука, Сараево и Скопје. Тоа е суштината на идентитетот, почитувани граѓани. За жал, мораме да си признаеме дека со оваа власт на ВМРО-ДПМН ние денеска сме повторно поголеми југословени отколку што во последните 10 години од распадот на Југославија бевме југословени, а живеевме во Југославија. Затоа, понекогаш велам, ако ние денеска суштината на идентитетот го треба да го дефинираме, повеќе наликуваме на антички југословени отколку на антички македонци. Барем да бидеме по идентитет антички македонци, навистина нема да бидам толку револтиран. Меѓутоа, ние по форма сме антички македонци, а по суштина, за жал, стануваме и се однесуваме како југословени. И конечно, една друга тема, која повторно отворено сакам да ви ја кажам, директно, без заобиколувања. Демографските промени во Република Македонија, кои исто така, уште по-суштински, го минуваат секојдневно нашиот идентитет. Дајте да ја погледнеме демографската реалност на нашата држава, почитувани граѓани. Дали сакате да се соочите со податокот дека во 2012 година едва и 50% од децата кои се родени се македонци, дека 35% од децата кои се родени се албанци? Дали сме свесни дека христијани и муслимани во родените деца сме 50 на 50%? Ако на тоа го додадеме податокот дека 80% од умрените се македонци, ако на тоа го додадеме податокот на масовното селење на Источна Македонија, ако тоа го додадеме податокот на масовното неженење кое е присутно кај македонците, јас ви гарантирам едно, дека на пописот 2021 година ние ќе се соочиме со реалноста дека за прв пат македонците се помалку од етничките заедници кои живеат во Република Македонија. Ќе се соочиме со фактот дека Македонија е повеќе муслиманска држава отколку христијанска, дека ќе го смениме, тоа е суштинската промена на идентитетот. Ќе станеме малцинство во сопствената држава и од христијанска ќе станеме муслиманска држава. Почитувани граѓани, не го зборувам тоа како ВМРО-ДПМН за да ве наелектризирам национално и да бидете уште појаки патриоти, туку ви го зборувам тоа за да ве освестам, да ве разбудам, да се соочиме со нашата демографска реалност. Дали знаете дека во 2012 година Скопје со соседните општини околу Скопје 50 на 50% се родени македонски и албански деца? Дали знаете дека во општина Петровец само 30% од родените деца се македонци? Во општина Зелениково само 40% од родените деца се македонци? Во општина Сопиште дека само 40% од родените деца се македонци? Дали сте свесни дека во општина Центар има 7% албанци, а 25% од родените деца се албанци? Дали сте соочувате со фактот дека општина Студеничани има прираз како цел Карпош, дека Сарај има прираз како цела општина Аеродом? Дајте да ја погледнеме реалноста на демографската промена на Република Македонија. Затоа ви велам, овие три суштински работи, антиквизацијата, југословенството
и демографската промена е суштинската промена на идентитетот на Република Македонија, не формата. Затоа, почитувани граѓани, соочете се со фактот дека во време кога денеска ги имате најголемите бранители на идентитетот на Република Македонија, највеќе се топи македонскиот идентитет, највеќе го снемува македонскиот идентитет и највеќе се губи. Затоа, зошто го зборувам сето тоа? Затоа што на овие избори ќе се изнаслушате на многу различни работи. Меѓутоа, нема посуштинска работа. Нема поглавна работа. Дали ние сакаме да влеземе брзо во НАТО и во Европската Унија? Дали сакаме да го затвориме овој проблем со Грција и да одиме напред? Затоа, почитувани граѓани, јас ви кажам и како ќе го решиме и зошто треба да го решиме. НАТО вели, решете го проблемот, веднаш влегувате. Значи не треба да, за 1 до 2 месеци после решението ќе влеземе во НАТО. Што значи НАТО? Значи трајна стабилност, трајна безбедност, да не мислиме за етнички проблеми, да не мислиме за тепачки, за инциденти или за војни или за било што. Трајно решавање на кризата и било каква внатрешна ситуација во Македонија. Што значи Европската Унија? Финансиски средства толку многу што ни една економска програма овде не може да ви ги понуди за да можеме да излеземе од оваа криза. Почитувани граѓани, отворено сакам да ви кажам дека проблемот на патриотизмот денеска во Македонија не е во тоа да се удараме во градите, туку начин да најдеме како физички да го спасиме македонскиот народ внатре во Македонија. Тоа е проблемот денеска на идентитетот. Како да остане во Македонија, како да не се сели, како да не бега. Во таа насока, јас сметам дека ќе проработи вашиот разум, ќе проработи вашиото рацио, ќе проработи свеста да се борите против оваа медиумска хипноза, која денеска постои во Република Македонија, која не ви гарантира ништо друго, освен дека уште 4 години ќе останеме таму кај што сме сега. Ајде да направиме кратка анализа. За сите овие години од Букуреш наваму, Хрватска влезе во Европа и во НАТО, Црна Гора ќе влезе и во Европа и во НАТО, Албанија влезе во НАТО, во јуни станува кандидат за Европската Унија. Србија, која правеше најголем отпор, направи 5 пати поголема отстапка од нашата. Се откаже од реална историја, се откаже од реална територија и се откаже од реален народ. 100.000 срби ги остави да живее надвор од Србија во рамките на Косово. Верувајте дека тие промени што ги направија србите не се споредуваат со тие промени што ние треба да ги направиме. Конечно, ако на се друго се угледуваме на србите, зошто не се угледаме и на тоа и да се замислиме? Чекајте, ако тие толку големи патриоти сватија дека не може да одат против НАТО и Европската Унија, тие направија на таква крупна остапка, зошто ние потитно исто така да не влеземе во брз компромис и решавање на проблемот? Затоа, почитувани граѓани, велам, изборот, овие избори 2014 година не се историски според начинот на кој сакаат да го представат многу. Меѓутоа, јас ви велам, историски се. Вие треба да одговорите на прашањето. Ќе ја поддржите ли оваа влада уште 4 години да бидеме закопани таму кај што сме сега во политиката, или конечно ќе направиме чекор напред? А јас ви уверувам дека ако не го направиме тој чекор напред, многу идентитетски промени ќе гледаме внатре во Македонија. Ќе се чудиме колку ќе ни биде сменет идентитетот после 4 години, меѓутоа се надевам дека тешко ќе можеме да поправиме нешто понатаму. Почитувани граѓани, има едно друго прашање за кое ВМРО Народна партија се разликува од сите други политички партии. Може би некои мислат,
меѓутоа немаат храброст да го кажат, затоа што сметаат дека ќе им падне рейтингот, меѓутоа ние не можеме да не проговориме. Во минатите 4-5 години на Македонија се случи антиквизација. Можеби ние сите на некој начин тоа го преспавме, па јас дури можеби и самиот ќе се обвинам дека и јас можеби не бев свесен за се тоа на што ни се случува, затоа што прво се работеше малку постепено и малку преку ноќ. Таа антиквизација не е во спомениците. Таа антиквизација е во документарните програми кои ни обидуваат во една историја за која прв пат имаме чуено. Таа антиквизација е во тоа што преку ноќ без никаква расправа им ги сменија учебниците на децата и таму кај што учевме дека нашиот корен е словенски, денеска учат дека се антички македонци. ВМРО Народна партија Нови избори оди со многу јасна програма. Стопирање на антиквизацијата во Република Македонија како државен проект. Ако некој сака индивидуално да пишува книги или да расправа, тоа е негово слободно право, меѓутоа како државен проект ние мораме да го запреме. Прво на кратко, зашто не сме антички македонци? Затоа што прва античка Македонија не е тука. Античка Македонија е еден полулак од Катерини над Солун до Халкидик. И во времето кога Александар Македонски живеел во античка Македонија, овде на територијата на Вардарска Македонија, најголемиот дел од Македонија била Пеонија, источна Македонија била Тракија, западна била Илирија, Скопје и северот била Дарданија. Скопје има 1000 години докажана дарданска историја. Зошто тогаш не велиме сме пеонци, траки или дарданци? Приказната со Александар Македонски е убава приказна, меѓутоа за жал лажна. Многу лажна. Тоа е она изворна Македонија. Значи, 50 години после смртта на Александар Македонски, еден негов наследник Антигон гради еден град кај Неготино и го крстува Антигонеја во Пеонија. Значи, и во времето на Александар, и после освојувањето на Александар Македонски, повторно Неготино си бил Пеонија. Во 6. век се раѓа познатиот Јустинијан. Хроничарите од тоа време запишале дека се родил во Дарданија. Значи, точно во Таур и Бадер, ама во Дарданија. Значи, се уште тоа не било Македонија. Значи, има 3 географски Македонии. Една античка, има една римска, која после доаѓаат римјаните и на таа античка Македонија додаваат делови од Пеонија, од Тракија и од Илирија. А има една трета, таа е да речеме турска или словенска Македонија, затоа што се поклопува со турското владење, а тоа е кога словенството се мнозинство и таа е таа Македонија што ние денеска ја знаеме. Тоа е географскиот момент зашто не сме антички македонци. Историскиот дел. И покрај тоа што ние проблематизираме доаѓањето на словените на Балканот, значи, сметам дека отворено треба да кажеме, дека треба да престанеме со тие историски шпекулации, затоа што 200-300 години наназад во светот постои и византологија и славистика. Сите процеси на доаѓањето на словените и во Хрватска, и во Босна, и во Бугарија, и во Македонија, и во Србија, точно се знаат по дати. Значи, не се тоа балони шпекулативни, туку по дати. Точно се знае во која дата преминале на Дунав, во која дата се бореле ваму, во која дата се освоиле оваа место или таа битка или онаа битка. Значи, по дати светската историја го има документирано доаѓањето на словените овде на Балканот. Зошто не сме антички македонци? Затоа што во се она што припаѓа на македонската историографија, од Свети Климент и Наум, преку средновековните старословенски записи, до преродбата во 18 и 19 век, или пак до револуционерите од времето на Турската империја, нигде не можете да најдете трага за некаква допир со античка Македонија. Значи, ако нешто денеска правите, морате да најдете потпора во историјата барем на 3-4 места. Значи,
античка Македонија, па 2000 години празна историја и доаѓа, нели, спој, односно македонска современа нација. Зошто не сме антички македонци? Затоа што го прочитаме делото на Мисирков, кој е татко на македонската нација, и јасно таму можете да видите дека исто така тој вели дека нема таков спој, исто така вели дека и повикува спојот на словените и Македонија да се направи тогаш во 1902 година. Значи, спојот на словените и името Македонија не е направен во 6 век, туку е направен во 19 или почетокот на 20 век. И затоа комунистите, во комунистичката историографија, ако нешто беа во право, кажуваа дека од сите нации на Балканот процесот на националното освестување најдоцна е започнат кај македонците. И тоа го гледаме и од нашите автори, како што е Крсто Петков Мисирков, ако сакаме нормално да читаме. Тоа се само неколку примери зошто не сме антички македонци. Конечно јазикот. Извинете, ама навистина има проблем со интелигенцијата. Секој оној кој ќе каже дека овој јазик денеска што ние го зборуваме не е словенски, ами некој друг специфичен антички јазик кој се разликува од сите други. А и еден друг пример ќе ви кажам. Како тоа, нели, низ тие 6 векови на римска окупација на овие простори, денеска имаме власи во Македонија кои практично 100% зборуваат романски јазик, или да речеме албанци од кои 30% од нивниот јазик е исто така романски, со романски зборови. Како ние во словенскиот јазик сме живееле 6 години заедно со римјаните, 6 века заедно со римјаните, а немаме никаква трага во нашиот јазик, освен некои интернационални зборови. И за таа тема можем да зборувам со секој оној кој сака да дебатира во Македонија. Тоа се само кратки примери зошто не сме антички македонци и зошто непотребно си го сменивме идентитетот. Сега, од каде дојде оваа пропаганда во Република Македонија? Почитувани граѓани, сакам досега најотворено со вас да споделам дека ние сме жртва на грчката пропаганда во Република Македонија. Јас до моите 24 години не знаев ни еден македонец, ни еден сограѓани, ни еден комшија, ниту во Делчево, ниту кога дојде во Скопје, да кажува дека е наследник на античка Македонија. До тој период имало можеби некои фамилии кај што се зборувало за античка Македонија и дека се наследници на античка Македонија, меѓутоа ќе ви кажам кои се тие. Тоа се дел од власите кои можеби со право имаат теоретско право да ја бранат таа теза, посебно тие од Јужна Македонија или од Егејска Македонија, тие што се од Штип, малку потешко затоа што таму повеќе се траки и пеонци, меѓутоа еве да речеме дека тие имаат некакво теоретско право. Фамилии во кои се зборуваше дека се наследници на античка Македонија, тоа се гркоманските семејства од Јужна Македонија, посебно од Гевгелиско-Валандовско. И конечно, можеби некои од егејските македонци, под влијание на грчкото образование, кога ги гледаа нивните другарчиња како се фалат со славното минато на Александар Македонски, па по пат на некоја фрустрација, дури и несакано, ја прифатија таа приказна дека тие се тие кои се од античка Македонија. Почитувани граѓани, ќе ве потсетам дека ние имаме македонска преродба. Прво, ќе ве потсетам дека кај Свети Климен, кај Свети Наум, нема ни А од античка Македонија. Тие белки попамтеа во 8 век што се случувало пред нив. Тие зборуваа само за словени. Ќе ве потсетам дека имавме преродба во 18 и 19 век. Миладинови, Шапкареви, Печиновиќ, Зографски, да не ги редиме сите, Джинот. Една буква нема за античка Македонија. Напротив, тука доаѓаме до суштината. Имаме борба против фанариотите. А знаете која беше борба на тезата на фанариотите? Токму таа. Дека во Македонија живеат наследниците на Александар Македонски, кои по пат го заборавиле грчкиот јазик, а зборуваат словенски јазик. Конечно, доаѓаме до македонската револуционерна борба.
Во 19 и 20 век во Македонија имаше грекомани, имаше грчка пропаганда. Толку ли ни е тешко да ги прочитаме книгите од тоа време? Толку ли ни е тешко да го прочитаме главниот пропагатор Каравангелис? Точно ќе видиме она што ви го кажувам јас. Дека главната теза на грчката пропаганда во Македонија беше токму тоа, на словенофоните да им кажува дека зборуваат дека се тие наследници и во нив тече крвта на Александар Македонски. Направивме споменик на Чекаларов. Пред некој ден имаше документарен филм за Чекаларов. Знаете ли вие дека Чекаларов цел живот се борел против такви македонци кои кажувале дека во крвта им тече семето на Александар Македонски? Дајте малку да ја читаме сопствената историја. Дајте малку да ги погледнеме нашите книги од 19 и 20 век. Тука е приказната, тука е вистината зошто не сме антички македонци. И затоа, почитувани граѓани, ние велиме. Знам дека многу од вас уште повеќе ќе ме замразат, меѓутоа сакам реалноста да ви ја кажеме на овие избори. Борот предавство е многу употребуван во македонската современа политика. Јас сакам со вас да ви кажам и сакам да споделам дека нема поголемо предавство што една генерација на македонци во историски размери го има направено отколку она што ние денеска несвесно или свесно го направивме со откажувањето од Свети Кирил и Методи, со Свети Климент и Наум и со сето она, со целата македонска преродба, затоа што антиквизацијата е токму тоа. Антиквизацијата значи дека ги прогласивме Свети Кирил и Методи, Свети Климент и Наум за фалсификатори и за плагиатори. Им ја намаливме нивната улога како никој душман досега што не го направил со нашиот род. Верувајте, почитувани граѓани, дека ова антиквизација мораме да ја запреме сега. Треба да се соочите со фактот дека грчката пропаганда која има грекоманите во Македонија од турско време денеска стана официјална државна политика во Република Македонија. Ние како генерација на македонци мораме да го вратиме делото на Свети Климент и Наум назад во Македонија, затоа што верувајте, со антиквизацијата се отвара најголемата историска и духовна бездна за македонскиот народ. Постои ли Македонска православна црква без словенството? Една книга нашите владици и свештеници нека прочитат од било кој век низ вековите наназад и се соочат сегде само со словенство и ништо повеќе од тоа. Затоа, почитувани граѓани, ве уверувам дека нема поголем срам, нема поголема промена на идентитетот, нема поголемо самоуништување од антиквизацијата која оваа влада свесно или несвесно ни ја наметна во Република Македонија. И мораме да ја запреме сега, веднаш. Почитувани граѓани, кога зборуваме за економијата, не можеме да не кажеме неколку збора за актуелната ситуација. Македонија се бори за трите посетни места во Европа, дали по прашање на висината на платите, дали по прашањето на стандардот на живењето на македонските граѓани, дали по прашање на сиромаштијата, дали по прашање на состојбите во здравството или комплетната социјална политика. Значи, џабе се сите оние телевизиски платени политички програми колку ни убаво живееме, колку Европа пропаѓа или се распаѓа. Фактите зборуваат и статистиката зборува дека ние сме убедливо на дното во Европа. 160.000 граѓани и 70.000 фирми се блокирани во моментот во нашата држава. При што 30.000% на блокирани се пораснати за последната година само. И не сегам понатаму да навлегувам во описот на економското живење на нашата држава. Ќе ве потсетам дека во периодот 1998-2002 година
Кога ја имав таа чест да бидам премиер на Македонија, Македонија живееше многу поубаво. Не сакам да се повикувам на големи статистички показатели, самите вие знаете. Самите вие го живеевте тој период и самите ќе се подсетите каква економска политика водеше мојата влада во тоа време. Мислам дека не ќе најдете ни еден бизнисмен, ни еден бизнис во Македонија што бил казнет, за разлика од сега што секој се тресе и секој се плаши од 3000, 5000 или 25.000 казна. Да не зборуваме за атмосферата во бизнисот тогаш и сега. Меѓутоа, тоа време е поминато. Они кои сакаат да бидат искрени ќе се потсетат дека Македонија можеше да живее сама, без некои задолжувања посебни и да покажува и да дава економски резултати. Денеска, кога изборувам за новата економска програма на ВМРО Народна партија, значи велам дека повторно знаеме и имаме начин како да го вратиме тој стандард назад, како да ја повратиме економијата назад. Знаеме како македонските бизнисмени да ги направиме равноправни со странските, затоа што сега очигледно има една голема разлика. Према странските има една политика, према домашните се казни и притисоци. Знаеме како да активираме многу работи во економскиот живот. Ќе ги потсетам македонските земјоделци дека законот за субвенција е договорен со Светската трговска организација од мене како премиер. А многу од тие кои денеска се фалат со субвенции, тогаш сакаат да направат блокада на тој закон. Ќе ги потсетам бизнисмените дека индустријските зони беа направени од мене како премиер, ама токму луѓето кои денеска се фалат со тие индустријски зони, тогаш беа најголемите блокатори на тие индустријски зони да проработат. Меѓутоа, што е да ви кажам за економијата? Какви реформи ќе направиме? Какви промени ќе направиме? Почитувани граѓани, ги нема тие реформи, ја нема таа економија. Значи, го нема тоа што Македонија што може да го добие на економски план, ако направиме брз влез во Европската Унија. Ние досега за Европската Унија зборуваме како за нешто апстрактно и мислам дека има веќе атмосфера дека повеќе не ја сакаме како што ја сакаме Европската Унија. Дали сме свесни дека ако ние сега влезевме заедно со Хрватска во Европската Унија, ќе добиевме во новите 5 години 4 милиарди евра помош, директна помош од Европската Унија. Знаете, наместо да се задолжуваме кредити од Кина или од не знам каде за нашите патишта, хидроелектрани, тие пари ќе ги добиевме од Европската Унија. За споменици немаше да ни дадат сигурно. Ама дајте да ги погледнеме примерите во Бугарија, во Романија, сега во Хрватска. Сите патишта се градат со пари на Европската Унија без задолжувања на македонските граѓани. Што да им кажам на македонските земјоделци? Да им кажам дека пак ќе продолжиме да им даваме 150 милиони евра од македонскиот буџет субвенции. Ќе им даваме. Меѓутоа, дали знаат дека ако влеземе во Европската Унија, тие ќе добиваат 300 милиони евра од субвенција и тоа од Брисел, не од македонскиот буџет. И нешто што е многу повеќе од било која субвенција. Дали се свесни дека со влезот на Европската Унија им се дава можност сабаља да ги наберат доматите, краставиците или бостанот и да ги товарат на камионот, на шлеперот и да тргнат на било кој пазар без било кој да ги запре на тој пат, дали сакаат во Букурешт, во Софија, во Солун, во Љубљана, во Виена или со тректот во Рим, во цела Италија. Цел свет, цела Европа им е отворена за нивниот земјоделски продукт. Можеме ли да ја замислиме таа позиција на македонскиот земјоделец без трговец, без закупец, без некој, не знам, тука локален шверцер, самиот да управува со своето производство и целиот пазар на неговиот, на целиото производство да биде достапно на светските пазари. А тоа се однесува скоро до сите гранки. Тоа се однесува и до оние кои работат со штици и со греди. Тоа се однесува за секој кој има мало производство. Тоа се однесува, јас ви гарантирам дека најмалку 20.000 луѓе ќе најдат работа како камионџи, дали на своите или на тугите камиони ширум во Европа.
Што понатаму да зборуваме, почитувани граѓани, за кои економски мерки ние можеме да зборуваме, дека ќе ги надокнадиме, што треба да работиме во Македонија, значи по 24 сата сите треба да копаме и да ораме или да стоиме во машините. Овие 15 милиарди евра што ги доби Бугарија со новиот буџет на Европската Унија, оние 7 милиарди евра што ги доби Хрватска со новиот буџет и утре Србија кога ќе добие 10 милиарди евра. Што ние треба да направиме во Македонија за да го стигнеме тој скок со тие пари што ќе ги добиваат тие од страна на Европската Унија? А не се само тие пари, да не зборуваме достап за сите можни други фондови, преку ефтини кредити, преку програмата Джереми, од програмата од неколку милиарди за вработување. Еве сега има нова програма на Европската Унија надвор од буџетските пари за вработување. Ние директно ќе бевме учесници во таа програма. Дај да зборуваме за програмата на враќање на инвестициите. Денеска слушаме дека македонската влада на странските фирми им ги враќа пола инвестициите во индустријските зони. Дали сме свесни дека сите бизниси во Република Македонија, каде и да се во Македонија, ќе добиваат половина од вложените пари од страна на европските буџети? Дали сме свесни дека младите и иновативни кадри ќе имаат пристап до 25 милиони евра фондови за иновации? Едноставно, дали ти успе иновацијата или не ти успе, си ги земал парите. Кога ќе стигнеме сите тие млади генерации кои денеска тоа го имаат во соседните држави кои се членови на Европската Унија? Да не зборуваме за размена и за проектите во културата и во духовното творештво. Едноставно, доста е со оваа лузерска политика. Доста ни е да бидеме и да уживаме во нашиот мазохизам. Дајте да го направиме онаа што се бара од нас. Брз компромис и брз влез во Европската Унија и НАТО. Затоа, почитувани граѓани, ние, кога станува збор за економијата, ви велиме, имаме начини, имаме проекти како повторно да ја вратиме Македонија таму кај што беше 98-2002 година. Меѓутоа, има многу побрзи патишта, има многу поскратени патишта за економското опоравување на нашата држава. Еден ден после 20 години, може би ние ќе станеме кај словенците, како словенците, кога ќе бидеме 50 со давање и зимање од Европската Унија. Ама 20 години ние ќе зимаме и ќе примаме од Европската Унија, додека не се изеначиме со некои други европски земји. Затоа, почитувани граѓани, ние ви нудиме, наместо економските сонови да ги сонуваме не знам каде, економската реалност да ја направиме сега во Република Македонија. И на крај, почитувани гласачи, ние сакаме да ви испратиме на порака до сите вас. Со последните измени на изборниот закон, Република Македонија го доби најдобриот изборен закон. Значи, ни се гарантира дека нема да има фалсификат на самото избирачко место. Од тука натаму зависи само од вас. Дали ќе попуштите на притисокот на шефот или на партиските агитатори од страна на актуелната власт. Ние знаеме дека тие масовно ќе оценуваат, масовно ќе се закануваат, масовно ќе вршат притисок. Меѓутоа, немојте да заборавите. Кога ќе излезете пред гласачкото ливче, сте сами со самиот себе. Никој не може да ви го загрози тоа право, ниту пак може да ви го земе ако гласате за партијата која смета дека ќе ги оствари вашите идеали или соништа. ВМРО Народна партија е тука, одиме сами, ви повикуваме да гласате овој пат за идеологија и политика. Ние на нашите гласачи нема да им идеме дома. Ние на нашите гласачи нема да им ветиме ништо лично, ниту дека ќе ги вработи нив, ниту синот, ниту внукот. Ние ви нудиме визија за Македонија од која ќе добиете сите. Дали на планот на безбедноста, дали на планот на економскиот просперитет, без некој директно да ви помага од страна на власта. Еднаш тоа го направивме во Македонија и верувајте, со ваша помош ќе знаеме повторно тоа да го направиме во Македонија. Благодарни сме за секоја ваша подршка и за секој ваш глас.